Добро ви вечер, драги мои лото пријатели. Добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7. Да се надеваме дека ова вечерашно коло ќе донесе среќа, ќе ни го донесе новиот лото милионер, кој што, ете, ќе си освои седумка вредна над 78 милиони денари, а тоа претворено во евра е над 1 260 000 евра. Доколку сте се вклучиле во ова вечерашно лото извлекување, земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња, се разбира. Ние започнуваме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од нашата комисија. Дами, добро вечер за вас. Добро. Како сте вечерва? Одлично и оваа вечер, Маријана. Подготвени да се погрижиме и оваа вечер за регуларноста во двете игри на среќа. Сѐ е подготвено од наша страна, може да им посакаме многу среќа на играчите и да започнеме на твој знак. Ти благодарам, Билјана. Ете, се обрати Билјана во името на комисијата како претседател вечерва. Тука сте да ги надгледувате двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. Започнуваме веднаш. Останете со нас. Како играла Македонија, дознаваме токму сега. Вкупната уплата за вечерашното 25-то коло е 6 515 070 денари. Има одиграно 217 169 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 257 535 денари, а фондот за седумка над 77 970 000 денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кој ќе биде вечерашниот прв лото број. Ова наше лото извлекување го започнуваме со бројот 34. Првиот лото број е бројот 34. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Следниот број е бројот 31. Заокружете го бројот 31, 34 па 31. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот број е бројот 7. Го извлековме бројот 7. 34, 31 и 7. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Заокружете го бројот 25. Го извлековме бројот 25. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 84-ки. На ред е следниот број, да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките. Петиот број е бројот 9. Заокружете го бројот 9. Сега за сега, со пет погодоци имаме четири добивки и многу добивки со четири погодоци. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Шестиот вечерашен број е бројот 27. Го извлековме бројот 27. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Само на едно место се чека еден број за седумка. Седмиот број за вечерашното коло е бројот 30. Го извлековме бројот 30 и овој број ни донесе што? Останавме со една шестка и многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумка вечерва нема, за жал. Ова се среќните броеви: 34, 31, 7, 25, 9, 27 и бројот 30. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 7, 9, 25, 27, 30, 31 и бројот 34. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва една шестка со вредност од 719 861 денар. Со пет погодоци имаме 143 добивки со вредност од 3356 денари и со четири погодоци имаме 2860 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 78 милиони 800 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Навистина имавме фантастична шестка вечерва, над 700 илјади денари. Еве, честитки до овој наш среќен добитник. Доколку не следи во овој миг, нека не заборави дека може веќе утре да се јави во просториите на Државна лотарија, да ги посети просториите на Државна лотарија. Доколку е од Скопје, може во Скопје или пак ако е од некој друг град во некои регионални благајни, така што може да дојде и да си ја подигне оваа остварена добивка над 700 илјади денари. Е, сега, кога сме веќе кај лото добивките, минатото коло, знаете дека ни го извлековме црвеното топче, ни донесе двојни суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Еден наш среќен добитник, лото добитник, ги посети просториите на Државна лотарија. Станува збор за Горан Божиновски од Скопје. Тој си освои навистина одлична сума, вредна над 410 илјади денари. Играл скратен систем од 11 бројки, кој што му донел една шестка, две петки и 14 четворки. Ова лото ливче оплатено во продажното место Илијана Компани. Честитки до овој наш среќен добитник на овие добивки, фантастична сума вредна над 400 илјади денари. Па можете и вие, драги мои, да си ја пробате среќата доколку играте скратен систем или полн систем. Секако имате и прирачник на секое продажно место на Државна лотарија, во случај да, ете, не знаете на каков начин би можеле да одиграте полн или скратен систем. Сакам да честитам и на уште една добитничка наша. Станува збор за Веселинка Видимлиска од Македонска Каменица, која што е добитничка на 100 илјади денари од инстант лозот Макси Златна рипка. Среќниот лоз е купен во продажното место Астро Доел 1. Честитки за неа, а кога сме веќе кај оваа грепка Макси Златна рипка, знаете дека неодамна ја пуштивме во продажба најновата серија од оваа инстант игра, така што имате можност да станете добитник на фантастична добивка. Премијата на Макси Златна рипка изнесува 1 милион денари. Тука ни се оние останати премии од инстант лотаријата, од инстантите на Државна лотарија. Можете да освоите и стан во Скопје, доколку го гребете инстант лозот Доме сладок доме. Не заборавајте дека секогаш можете да подарите инстант лозови на вашите блиски, на вашите пријатели со ковертот Среќа Плюс, да им подарите можност за Среќа Плюс, можност за освојување на некоја фантастична добивка, фантастична премија. Не заборавајте дека среќата е насекаде со игрите на среќа на Државна лотарија. Би сакала да ве потсетам и на megawin.mk, новата платформа за онлайн игри на среќа. А доколку не сте се регистрирале, можете тоа да го сторите токму во овој миг. Кликнете на megawin.mk и влезете во светот на онлайн игрите на среќа. А сега пополека стигнавме до втората игра, Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете подготвени. Одиме со џингл, а потоа започнува извлекувањето на среќните Џокер броеви. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 25-то коло е 731 490 денари. Фондот на добивки е 365 745 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2 310 000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме колку среќа, односно какви сѐ добивки ќе ни донесат вечерашните Џокер броеви. Ова е комбинацијата. За почеток запишете нула. Па запишете го бројот девет. Третиот број е бројот седум. Следниот број е бројот шест. Претпоследниот број е бројот девет. и последниот број е бројот 9. 097699. 097699. Ова е вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, па да видиме што сме донеле тука. Со шест погодоци можеби немаме добивка, но погледнете, имаме една петка вредна 48.615 денари. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 16.205 денари. А со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 1158 денари. Со два погодока имаме 442 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 4089 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 360 000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата, бидејќи среќата е насекаде. Довидување.